Битолчани работат на представата «Опасни врски» во Санкт-Петербург. Официјално пуштен трейлерот за филмот «До Балчак». И Битола го одбележа светскиот ден на бездомните животни. Започна потрагата во Битола по таленти. Солза и Смеја подготвуваат нова представа. Битолчаните, директорот на Битолски театар и сценограф Валентин Светозарев, уметничкиот директор и костюмограф Благој Мицевски и режисерот и уметнички директор на Македонски народен театар Дејан Пројковски работат на представата «Опасни врски» од Шодерло де Лакло во славниот театар Вера Комисаржевская, Санкт-Петербург. Ова не е прва соработка на оваа екипа со овој реномиран театар. Во 2012 година со копродукцијскиот проект Ромео и Јулија беше отворено Охридско лето, но и првото издание на Битола Шекспир фестивал. Представа која беше соработка помеѓу Народниот театар од Битола, Македонската опера и балет и театарот од Санкт-Петербург. На тој проект се запознав со дел на нивната актерска екипа и соработката беше одлична, на заедничко задоволство. Кога ја игравме Ромео и Јулија и пред нивната публика, беше одлично примена, така што ете по подолг период на договарање дојде и поканата од нив да режирам представа во нивниот театар. За мене ова е многу значаен проект, бидејќи театарот Вера Комисаржевская, еден од водечките театри во Санкт-Петербург, и е голема честа да се режира, посебно ако знаеме дека тој е еден од неколкуте главни театарски центри. Големи се конкуренцијата и понудата, така што човек во град како Санкт-Петербург е свесен за театарската машинерија околу себе, но и за огромната понуда што ја има публиката, така што постојано се чувствува притисок, кој од друга страна е голем мотив за сите театарски автори да работат и да создаваат нови форми и естетики, истакна Пројковски. Самите сцени ги создаваат на пробите, самата структура на представата е авторска, представата е во современ контекст и зборува за љубовта. Во представата «Опасни врски» Пројковски, Мицевски и Светозарев соработуваат со композиторот Боран Трајковски и руската кореографка Елена Прокопиева, која е задолжена за сценските движења и за пластиката во представата. «Опасни врски» представа за љубовта, страста, разочарувањето, прељубата, болката и изневерувањето. Пројковски во 2010 година ја постави «Опасни врски» според авторот Кристофер Хемптон на сцената на Битолски театар, со која представа битолчани гостуваа на денови на македонска култура токму во Санкт-Петербург. Премиерата на оваа представа ќе биде на 12 април. Là-bas, c'est fait boucherie. Je sais. На YouTube официјално беше пуштен долгоочекуваниот трейлер од новиот филм на Столе Попов «До Балчак» по сценарио на Горан Стефановски. Првата клапа на «До Балчак» падна на 10. мај 2012 година во Демирхисарско, каде што комплетно беше изграден филмски сет за снимање. Понатаму филмот се снимаше на локации на територија на Битола, Скопје, Демирхисар, Охрид, Штип и Прилеп. Се работи за приказна од Дивиот Исток, Македонија, мала земја во срцето на Балканот, 500 години под турско робство. Дејството се случува во првата декада од 20 век. Филмот е суров но романтична љубовна приказна во која вечната македонска кауза за собствен идентитет и самостојност е видена од агол на строга индивидуалност, лишена од било каква идеологизација. Слободата, правдата, љубовта, среќата, жртвувањата и предавствата се доживеани низ катарзични емоции што допираат до Балчак. Исконското чувство за слобода е неуништливо и го движи светот напред. Ова е филм за диалектичка средба на митското со антимитското, филм во кој што се среќаваат легендите и кажувањата со реалната стварност на суровиот живот низ македонската историја, исполнет со супер историски абсурди, антивестерн, пандан на традиционалниот американски вестерн или нешто што слободно би можеле да го наречеме македонски истерн. Продукцијата е на Триангл филм во копродукција со Сектор филм, FX3X и македонската радиотелевизија. Во филмот «До Балчак» учествува огромна актерска екипа, меѓу кои Инти Шрај, Сашко Коцев, Мартин Јордановски, Тони Михајловски, Сенко Велинов, Мики Манојлович, Никола Којо, Јовица Михајловски, Искра Ветерова, Горас Цветковски и многу други. Лохоп, фузатон! Паски! Гид! Мора да вас водим ја во Америку, место што се ви оде земате со милион турци. Je ne suis pas une jeune fille comme il faut. Je le reconnais. Абе, ова да ти било убајније, бате, беле. Ти ги желе?
jebate života, tako mi si spreman da umreš za nego. Сдруженијето за заштита на животните и животната средина Мали херои од Битола по повод денот на бездомните животни 4 април организираа јавен настан на широк сокак на кој имаше едукација за помош на бездомните кучиња. Значи го одбележуваме така што донесовме неколку кучиња за вдомување, 4 април кога што се када вдоми. Имаме анкета која ќе ни помогне и ќе биде објавена на вашата телевизија. Резултатите ќе бидат и објавени на нашата група. Како граѓаните значи реагираат, значи носат ли некои донации и слично од храна, знам дека секогаш е потребно во овакви здруженија донации секако парични за нивно лекување, бидејќи знаеме не е се бесплатно. Па да, значи во последно многу е кренато вниманието на граѓаните, така што тие ни помагаат, дури сами се пријавуваат на нашиот Facebook профил да дадат некаква парична помош, а и доколку не може да ни дадат парична помош, донираат храна или некои играчиња или ете денес имавме на пример донација кафе за хрчак и такви работи. Кој се ви помага во одбележување на овој ден? Нашите соработници пријатели, кои што се стално тука за нас, Тера телевизија и секој индивидуалец кој што ќе се пријави на нашиот профил или па некоја фирма, ете, доколку сака да ни помогне, тука сме, значи отворени сме за соработка. Од Мали херои не информира и за кученцето, кое вчера беше пронајдено од нивни активисти, а беше удрено од кола и за кое се потребни донации за негово лекување. Акции по повод денот на бездомните животни ќе бидат организирани на секаде во светот, а Македонија е една од земјите кои се вклучија традиционално во овој настан. Започнаа пријавувањата за проектот Битола те сакам, надпревар за таленти и тоа музички, спортски таленти по обштествени науки, по балет, фотомодели, таленти по танц, глума, природни науки. Оној кој се пријавува треба да поседува вистински вредности, да е изграден талент, да е креативен, да е индивидуалец. Пријавувањата траат до 16 април во Центарот за култура или на нет страната bitolatesakam.com или на официјалната Facebook страна Битола те сакам. Младите таленти можат да се пријавуваат секој ден од 16 до 18 часот. Хајде сега да побараме некои млади дечки да прашаме за аудицијата на битолските таленти. Еве една маса млади дечки. Здраво дечки, се извинувам, дали е слободно столчето? Само неколку прашања со вас. Како сте? Супер, се пиеме. Нема ништо подобро од кафе на широк сокак. А, одлично, јуба маса имате. Сега ќе ви поставам неколку прашања. Например, дали сакате да учествувате во битолски таленти? Сакам, ама не гледам ништо што ќе постигнеме. Ние постигнавме тоа што сакавме. Кафе пиеме сега и кафе на широк сокак. А имате некои амбиции што сакате да постигнете во живото? Што ви е цел? Така очекувате нешто, имате некој талент? Само кафе, тоа е широк сокак. Јас сепак мислам дека имате некои таленти, добро би било да се пријавите на аудицијата на битолски таленти, да покажите што знаете. Може имам, ама ќе видим. Еве, јас ве замолвам да се пријавите на аудицијата на битолски таленти и да покажите што знаете. Фала ви на одвоеното време, се гледаме, чао! Ајде, чао! Солза и смеа, периодов, интензивно работат на подготвување на најновата представа, Чичко Бонс и Шнајдерот. Овај пат некако дојде набрзо, али покрај тоа што 9 месеци немавме театарска представа, покрај буваше ова театарска представа направено од последната Зет за Кристина, па така и ние екипата бевме желени да направиме една театарска представа, комедија, во вистинскиот смисел на зборот. И почнеме да ја работиме точно пред еден месец, нашата најнова премиера, небесната комедија Чичо Бонс и Шнајдерот, или вистинскиот наслов е, работниот наслов е Курејат за дами, од познатиот Джош Фейдо, ама преадаптирана во наш стил. Вествијат од Париз го префрливме во Битола. Има многу познати личности од сега што не обкружуваат по телевизите. Докторот Молино се вика Доктор Оз. Неговата баба, т.е. тештата се вика Баба Рада. Значи, открива многу ситни работи, што малце да ги заскокоткаме битолчани. Што е една стварно откачена представа, една од подкачените представи наши, откачена викам, не е различна, откачена, театарна ситуација кој што сати 15 минути од ситуација во ситуација, од ситуација во ситуација се влегува. И по тоа е познат Джош Фейдо, ама ние што ја преадаптиравме, тоа е уште по атрактивно и по забавно за
за нас. Премиерата ќе ни биде на 11 и 15 април во Центарот за култура, со почеток во 20 часот. Премиерата на представата ќе биде на 11 и 15 април. Побрзајте по карти за настанот на кој ќе се смееме до солзи.